Под девалвирачките цени на винското грозје кои ги објавија поедини винарии во државата и по разочарувањето кај лозарите, притисокот кој го направија производителите даде резултат, па со откупни цени од 9 денари за Смедеревката и 11 денари за Вранецот, плюс по 4 денари субвенции, се стигнува до минатогодишното ниво од 13 денари за белото и 15 денари за црното грозје. Со оглед на фактот дека годинава родот кај грозјето е побогат и поквалитетен, за очекување дека приходите ќе бидат поголеми. Државата годинава за прв пат ќе обезбеди субвенции и за висококвалитетните сорти грозје, што ќе ги стимулира лозарите да вложуваат во истите. Во Кочанско-виничкиот регион, прометот со грозјето главно се одвива преку купопродажба на приватни лица кои произведуваат вино и ракија за сопствени потреби. Цената на Смедеревката лани изнесуваше 12 до 13 денари, а на Вранецот 15 денари. Во Кочанско на пазарот се појавуваат и грозје нудат производители од Радовиш и Штипско, кои исто така се придржуваат на утврдените цени. При тоа ретко кој ги мери шеќерните единици, а проценката се сведува на искуството на тие што навикнале да купуваат винско грозје.